Со амандманот се предлага да се обезбедат средства во висина од 12 милиони и 500 илјади денари за изградба на пречистителна станица во местноста Јака, општина Илинден, која брои 1300 жители или 350 домаќинства. Тоа е она населба која што се наоѓа веднаш спроти Ван Хол, самиот автопат накај Куманово кога се оди. Инаку една од првите типски населби во државата и граѓаните навистина имаат сериозен проблем. Ова се средства кои што навистина би создале сериозни предизвици на основниот општински буџет и верувам дека согласно програмите кои што се во Министерството за транспорт и врски може да се изнајдат средства, оваа сума да се одвои за да може комплетно да се заокружи и тој дел од хабитат во општина Илинден. Сметам дека на тој начин и ќе ги поттикнеме и останатите општини во Република Македонија да создаваат типски населби преку кои што ќе може да вршат урбанизација на просторот, со кое што како знак на прифаќање на овој амандман како централни институции ќе укажеме и ќе покажеме дека сепак државата ќе помага и во таквите населби со цел урбано развивање кое што ќе се базира на индивидуално домување, а не само на колективно домување. Благодарам.